Најмалку три вооружени лица, истрел од огнено оружје, 10-минутна канонада со камења, вака вчера кај плоштадот Скендербег беа пречекани луѓето кои протестираат против францускиот предлог. Се случи инцидент кој можеше да ја турне државата во уште поголема криза, сега меѓуетничка. Додека од секаде летаа камења, цели 10 минути не можевме да видиме полициска реакција. Снимките велат едно, министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски друго. Полицијата имала брза реакција, имало доволно полициски службеници кои спречиле поголем инцидент. Дали имавте погрешна оперативна проценка, не знам. Меѓутоа, после таква слаба реакција на полицијата во прв момент, имаш само четири полицајци на Скендербег. Ја на ваше место не би се појавил на настанов, туку би си дал оставка денес искрено. Дали размислувате за оставка? Јас одговорив веќе на ова прашање. Таму имаше доволно служби и полициски службеници не дозволија да се случи било каков инцидент. Зошто немаше поголема присутност на полицијата, кога знаете дека е реално црвена точка таму? Сите знаеме, мало бебе. Значи, имаше доволно присуство на полициски службеници. Бидејќи снимките го демантираат министерот, новинарите решија да покажат видео каде што едвај може да се најде полицаец, па тука недообјаснуваше директорот на Бирото за јавна безбедност. Сашо Тасевски вели поради аголот од кој сме снимале, не сме можеле да ги видиме полицајците. Снимивме кога се фрла камења, немаше доволно. Значи, полициски службеници имаше доволно. Може да покажам видео колку имаше полициски службеници пред мамањето. Па може, ние го објавивме веќе тоа видео. Еве уште едно видео ако сакате. Ви покажам. Еден видео ме интересира. Ако можеме. Тоа видео оди во живо додека се тепаат. Тоа видео е од одреден ваш агол, кај што не ги гледаат сите полицајци. Таму имаме и во цило полицајци. Аха, што, како реагираат? Има крим полиција. Еве гледате. Па не гледам. Па за тоа зборам. Полициските функционери по се изгледа одговорност не гледаат само кај себе. За вчерашниот инцидент виновни биле оние кои протестирале, барем според директорот на БЈБ. Ако има нови меѓуетнички тензии, дали ќе има ваша или ваша одговорност? За меѓуетничките тензии, значи, одговорни се и протестантите. Значи, инцидентот они го предизвика. Ние сме таму, да, го чуваме, да, апсолутно. Поради овој инцидент во текот на вчерашниот ден приведени биле пет лица, а меѓу нив само еден од вооружените, додека другите двајца биле идентификувани.